Постапката за добивање областување регистрациони агент во целост е објаснета на веб страната на Централен регистар. Регистрациони агенти, доколку исполнуваат услови, може да бидат адвокатите и сметководителите. Овластувањето регистрациони агент се добива врз основа на барање кое се поднесува до Централен регистар и прилози кон истото. Кон барањето, како прилози се доставуваат договорот кој треба да биде склучен, изјавата за заштита на лични податоци, како и лиценцата за работа, во зависност дали се работи за адвокат или сметководител. Барањето и прилозите ги имате на веб страната на Централен регистар и тие се поднесуваат преку архивата на Централен регистар или по пошта на адреса булевар Кузмана Јосифовски Питу, број 1. Покрај хартиеното барање и прилози, потенцијалниот регистрационен агент треба и електронски да поднесе барање за овластување регистрационен агент. Сите овие прилози и барањето ги разгледува комисија при Централен регистар и одлучува дали ќе се одобри едно лице да стане регистрационен агент или не.